Летото е период на годишни одмори, период во кој што се патува и голем дел од слободното време се минува со семејството. Многу често родителите, сакајќи да споделат семејната среќа со своите пријатели, споделуваат и на социјалните мрежи фотографии од своите деца, а се почесто објавуваат и фотографии, голи фотографии од своите дечиња на плажите, не сметајќи дека голем дел од пријателите на социјалните мрежи речиси и да не ги познаваат и не сметајќи дека постои опасност од злоупотреба на фотографиите на нивните деца. Наредниве неколку минути отвараме токму ова тема со гостинката во студиото. Велам добро утро за Јана Зигновска од првата детска амбасада Меѓеш. Добре дојдовте. Добре ве најдов, добро утро. Споменав и во самата најава, многу често не сме свесни за опасностите од социјалните мрежи, доколку ги подесиме на социјалните мрежи или мерките за предпазливост и приватност, можеби и ќе се заштитиме, меѓутоа голем дел од родителите сметаат дека тоа воопшто не е потребно и дека нема никаква опасност. Така убаво го кажав това. Не дека не сме свесни, не дека не ги знаеме алатките како да се заштитиме, туку едноставно сметаме дека на нас не може да ни се случи тоа и дека нема кој друг да ги гледа фотографиите од нашите деца или од нашето семејство и на таков начин стануваме малку немарни во однос на заштита првенствено на децата. Возрастните луѓе можат да споделуваат фотографии, тоа е нивна одговорност, меѓутоа ако станува збор за децата, одговорност е на родителите. Сите сме сведоци на голи фотографии на деца кои што се малолетни, кои што се во предучилишна возраст најчесто, бидејќи најверојатно на родителите им изгледаат сладки и убави и така се, деца се. Љубовитни се, меѓутоа не водат сметка дека истите тие фотографии можат да бидат цимнати и можат да бидат споделени на одредени мрежи, достапност до педофили, кои што доволно е само што нивната слика од нивното дете ќе биде споделена. Не би сакале да размислуваме дека може нешто друго понатака да се случи, но самото гледање на луѓе кои што не соодветно му мислат на детето, мене како родител не би ми представувало чувство на пријатност и не би сакала некој друг да гледа сликата на моето дете. Особено поради тоа што и голем дел од родителите не саќаат дека некој друг не ги гледа нивните деца со оние очи со кои што тие ги гледаат. Сакам да проговориме за ризиците. Што велат анализите на детската амбасада Меѓеш? Кои се потенцијалните ризици? Детската амбасада Меѓеш доста време говори за интернет злоупотребата. Ние досега сме имале случаи на нашиот СС телефон 0800 22 за злоупотреба на фотографии, меѓутоа најчесто од страна на малолетник врз малолетник и станува збор за деца во тинеџерскиот период, каде што би сакале да се одмаздат на својот пријател или пријателка на таков начин што ќе ги злоупотребат фотографијата која што е направена и на таков начин ќе ја намалат репутацијата која што ужива во друштвото пријателот. Меѓутоа досега не сме добиле ние дојава за злоупотреба на фотографии од деца кои што се малолетни. Сме добиле дојава за споделување, за симнување на фотографија од страна на некои луѓе и од деца, од профил од Facebook, истата да си ја стават како нивна кавер фото и да отворат друг профил кој што ги нема податоците, значи лажен профил кој што ги нема податоците кои што се соодветни и на таков начин да ја злоупотребат. Меѓутоа во светски рамки бројката на деца кои што се злоупотребени не се знае, меѓутоа во најголем ризик се децата од 10 до 17 години и најчесто овие деца можат да бидат злоупотребени, сексуално злоупотребени, значи нивните фотографии многу често за киндапирање и искористување на детскиот труд. Понатака сега имавме случај каде што тоа во соседна Република Србија се случи со фотографијата на детето. Меѓутоа исто така голем ризик на интернет представува што гледајќи ги фотографиите, особено зборам од 10 до 17 години кои што самите деца ги споделуваат, представува ризична група и ги повикува оние возрастни луѓе кои што имаат одредени негативни влијанија врз децата да им се приклучат, да ги гледаат нивните фотографии, да ги поттикнуваат и на таков начин да ги злоупотребат, затоа што не е ризик само сексуалната злоупотреба. Ризик е приклучување на насилни мрежи, ризик е приклучување на други форми на насилство или ризик е поттикнување на насилство меѓу врсниците, кое што многу често се случува на интернет.
Оно што мора да го напоменеме дека доколку во Македонија досега не сме имале случај на злоупотреба на потешка злоупотреба на фотографии на деца, не значи дека треба да бидеме опуштени и да се однесуваме така. Да, граѓаните треба да знаат дека доколку приметат некаква злоупотреба на нивните фотографии, дека треба да ги контролираат своите деца, колку време поминуваат на интернет, кои разговори ги водат на интернет, кои се нивните пријатели. Значи првенствено зборам за тоа што отвараат и лажни профили со лажни години, самите родители им отвараат на децата. Тие забрани на Facebook и на другите социјални мрежи не се туку така. Тие се ставени во име да се заштитат децата. Меѓутоа родителите, сакајќи да бидат поотворени, послободумни, им отвараат профили на децата и затоа им велам дека треба да внимаваат кои се пријателите на нивните деца, кои разговори ги водат и да знаат дека во Република Македонија доколку примета такво нешто треба да пријават до Министерството за внатрешни работи, до делението за компјутерски криминал. Ние како детска амбасада Медјаши сме се обратиле и тие си ги превзимале сите најсоодветни мерки за да може да се заштитат понатака и доколку се злоупотребени нивните лични податоци да се обратат до Дирекција за заштита на лични податоци. Тоа се државните институции кои што треба да се обратат со цел да се заштитат. Повторно ќе се навратам на она што пред малку го рековте, тоа не може да ни се случи на нам. Доволен аларм беше она што се случи пред некој месец во Белград, кога буквално девојче посред Белден беше киднапирано, киднаперите по фотографијата од Facebook го направија тоа. Тоа е верувам доволен аларм за да се превземе нешто. Што били статистиката на злоупотреби во Македонија, расте бројот или Не се зборува многу, значи затоа кажав, до сега дали сме имале околу последниве, значи 3 години околу 10 пријави. Ние како прва детска амбасада, меѓутоа најчесто биле од малолетник на малолетник за злоупотреба на фотографии. И интернетот веќе се користи како медиум каде што можат да се и рекламираат, да се презентираат себе си, да се истакнат децата и на таков начин е ниска границата и е тенка границата помеѓу нешто што може да представува злоупотреба и нешто што може да представува само потик или за аларм или за зголемување на нивото на допатливост на групата на врсници на која што се наменети одредени фотографии кои што ги имаме. Меѓутоа во Македонија има деца кои што се исчезнати, во Македонија има деца кои што се киднапирани, во Македонија има и други форми на злоупотреба кои што се користат, така да тоа не е далеко од нас. Мора да ги споменеме и голите фотографии на тинејџерите. Тоа не се деца чии фотографии ги објавиле родителите. Тоа се тинејџерските години сами по себе и пубертетот се друга приказна. Меѓутоа и на ова треба да се внимава особено. Ако ги погледнете фотографиите на Твитер, на Фейсбук, на сите социјални мрежи од тинејџери и адолесценти, збориме од 14 до 17 години, сите наликуваат една на друга. Ќе видите дека имитираат некои своји идоли, своји звезди. Слепо се следат светските трендови. Значи секое време, секоја генерација си има своји идоли. Меѓутоа децата треба и родителите да ги потикнуваат да бидат критични кон своите идоли и кон тие кои што им представуваат некаков репер на социјално однесување, да го прифатат тоа што е позитивното, а тоа што е негативно да не го прифаќаат, затоа што се повеќе гледаме деца кои што и девојчиња и момчиња кои што не наликуваат на деца, туку наликуваат многу повозрасни од годините кои што ги имаат и на таков начин ги потикнуваат сите оние кои што досега ги зборувавме возрастни мрежи и така натаму, да можат евентуално да ги злоупотребат. Само еден лош коментар на Facebook на тинејџер е доволен поттик за повлекување, за намалување на самодовербата, за депресивно однесување и реконструкција на неговиот целокупен секојдневен живот, што директно влијае на нивниот раст и развој понатака во животот. Така, уште пред крајот на разговорот да потсетиме на што особено треба да бидеме внимателни. И тинејџерите, и возрастните. Така. Значи, кога станува збор за интернет злоупотребата, треба да бидеме свесни дека е подеднакво важно и подеднакво брзо може да се случи, како што може да се случи директното насилство или злоупотреба, кој што ги зборуваме, дека родителите треба да го ограничуваат времето на интернет кој што го поминуваат нивните деца, да контролираат со кога разговараат, а за децата апелирам да бидат внимателни какви фотографии споделуваат, да бидат внимателни во какви пози се фотографираат и своите интимни делови, својот интимен живот да не го споделуваат на социјалните мрежи, особено да нема видеозаписи, затоа што секогаш постои ризик дека истиот може да биде злоупотребен и понатака тие да можат негативно да влијае на нивниот углед.
Кој е контактот на детската амбасада? Меѓаш и каде што може да се јават сите кои што сакаат да дојдат до вас да ви сконтактираат, да проговорат со вас на оваа тема? Така, 0800 12222 е СС телефонот на кој што можат да се јават или на мејлот ss@children'sembassy.org.mk. Ние им стоиме на располагање, имаме и Facebook страна на СС телефонот за деца и млади, така да сите кои што сакаат директно да бидат советувани или да постават можат и на чат и на Facebook. Летниот период е период на одмори, меѓутоа детската амбасада меѓаш и повторно работи. На што работите во моментов, кој проект? Во моментов работиме на одговорно родителство со градинките и со училиштата, работиме на мировно образование програмата со средните училишта и работиме на програмата за мировно образование и прифаќање на различностите во децата од градинките. Ова е повод за наредно гостување, така, но ќе оставиме простор да ни дојдете повторно. Ви благодарам, Јана, за гостувањето во Македонија наутро. Искрено се надевам дека наредното гостување ќе биде на многу поубава тема. Ви благодарам. Ви останете заедно со нас во продолжение дел од програмската понуда на Македонската телевизија. Веднаш потоа и најновиот блог Вести. Слушаме што е ново во земјава и светот.